И кај сте бе, дечки, дали сте ми добри? Добре дојавте во уште едно видео на мојот YouTube канал и овој пат ќе снимаме еден нов серијал. Веќе добро знаете дека снимам анбокс и рецензии на производи. И нели со тоа видео што ќе го направам со анбоксот или рецензијата, вие чисто се одлучувате дали сакате да го купите производот или не, дали ви се допаѓа, ви ги кажам сите предности и мани на производот искрено и вие понатаму одлучувате што сакате да правите со него, дали ќе го земете или не. Е сега, значи мене ми текна да направам еден серијал каде што сите производи ја што ги имам купено, значи лично и што дефинитивно значи не би ви ги препорачувал никогаш да ги купите. Ќе го правиме кај нас на канал. Вие да ми пишете обовезно доле во коментари дали сакате да продолжиме со ваков серијал. Првиот производ што ќе го земам и што дефинитивно значи не вреди да се купи никогаш е тоа е овој производ овде. Чекајте малце, Валја ќе го фокусира да видите што е, како е. Може би веќе го имат многу од вас, може би веќе знаат што е, али за сите што не знаат луѓе, значи ова е една масичка мала, каде што на неја се става лаптоп и пример да го седите нели на компјутер, т.е. на лаптоп, во седечка положба на кревет или било што да се ставите вака на вас и да си куцкате нели, да си уживате како стил, да се одморите и така натаму. Е сега, значи ова е страшна работа. Прва работа што ќе кажам за него, значи не знам, мислам дека го имам купено околу 700-800 денари ако не се лажам. И значи не да речеме дека ајде си го купил ефтино па толку колку што ќе платиш толку ќе добиеш, толку овој производ навистина не е ни изработен како што треба, дури мириса пластиката премногу лошо и ајде да почнеме значи со првите ајде да некој начин рецензија на него. Тука ќе ги пуштам како видеа зумирани на нив, така да, ајде, тука може да видиме дека има премногу лоша пластика, направено премногу лоша пластика. Погледнете тука, значи како искачат овие, какви дупки има, колку е само премногу неквалитетно изработено. Значи пластикава на прво место е ужасна. Е сега вака, тука имаме едно копченце, првен ќе кажеме све што има. Ова масиче кај што се кој ќе се кликне се отвара и тука луѓе има едни ногарки, погледнете се. Овие ногарки се креваат вака. Се креваат сите 4 ногарки, сега во суштина ќе ви покажам и како се христи, зашто поточно служи ова масиче кој не сте ме разбале на почетокот. Тука има едни како демек се заключуваат овие ногарки да не ви се клати нели масичката, да не ви падне од некаде. Ќе ги кренеме сите. И гледајте се, луѓе. Опа, гледајте се. Пазите го сега. Ставаш вака на кревет и гледајте се. Каде бе се овид? Значи ова, ако го стиснам сега уште малце, да речеме, ќе се претлопи вака сигурно обратно и све што сте работеле, па и тука гледам имаат ставено, значи погледнете некоја тупче како за чаша предпоставам, за пенкалце, за не знам зашто ова тука, за маусот, подлогава е страшно лоша, премногу мириса и таја. И гледате се, ако ќе го сртиме пак од обратна страна, значи тука кај ногарките има да стиснете едно копче, како стил да се кренат уште, нели за да може да влезе, баш да влезат нозете нели тука како што се ова, за некој си да рече мајде па и по-крупни луѓе, гледате се, ово, стискам и ова, цак, цак. И гледајте се, гледајте сега колку е страшно. Гледајте. Ова е циркус, живи се. И гледајте сега, примерно кога ќе го земете веќе лаптопот, седнувате да речеме на креветот, ставате лаптопот, значи нема никаква шанса за работа на ова. Гледајте. Значи дефинитивно премногу лошо изработено, дури ме чуди. Стварно, како им се исплатило, еве тука како што може да видите има и веќе USB и има два кулера кои што се стварно бешумни, али искрено да ви кажам, овие не ладат ништо, дори можам слободно да кажам дека може повеќе да ви го загреат лаптопот или било што и да работите на него. Како и да е, сега ќе ви покажам други детали што ги имат исто ставено на ова масиче, само вака да ги стегнам у ово, гледате се, ако ќе свртим од оваа страна, е вака, не знам се веќе како да седнам да ви покажам у ово,
мада ова ќе идат повеќе во некои поздоближени кадри. Значи вака, има да го кренем ова, нели доколку сакате да работите и сакате мацелла да ви биде подзапосен на ке вас. Значи гледате, са имате да го кренете ова. Тука позади има едно како држаче. Каде што, гледате, па ќе поставите од овде под позади ова. Гледате, нема никаква врска. Ова нит се става убаво, нит мрда, се вади, значи гледате. Хаос може да падне во секој момент. И како стил може тоа... Веќе ми остане едно парче од раце. Чекайте да пробам да го вратам. Е, вака, како стил да го кренете повеќе божем, да ви биде под закосен, нели? И да го ставите тука лаптопот и да работите на него. Глед, пластикиве се премногу лоши на секој, значи нема да ги снимам баш сите недостатоци кои што ги имаат од пластиките, али главно на почетокот ме сватихте што сакам да ви кажам со ова масиче, така да искрено моје мислење за овој производ е нели доколку сакате да си купите масичка за лаптоп, дефинитивно не ви ја препорачувам оваа масичка. Немојте да сгрижите како мене да купите, е за стварно не се премногу, ајде да кажам, за парите што ќе ги даете, али се надевам, тоест мислам и дека има изистата цена, дури за некој си може 100-200 денари повеќе, многу по-квалитетно и по-стабилна масича од ова. Така да, немојте да го купувате ова, ова беше парт 1, оставете лайк, ставете subscribe, а ние се гледаме во некој наредно вакво видео. Поздрав и чао-чао!